Норвешка го подржува приемот на Македонија во НАТО и Европската Унија и е подготвена да ја помогне во тој процес, истакна Борге Бренде, министер за надворешни работи на Кралството Норвешка. Бренде е во официјална посета на Скопје, кој прво оствари средба со шефот на македонската дипломатија Никола Димитров, на која истакна дека Норвешка има силно партнерство со Македонија и долги историски врски. Норвешка има силно партнерство со Македонија. Имаме долги историски врски меѓу нас. Следната година, како што Никола каже, славиме 25 години од воспоставување на нашите дипломатски односи. Ние сме исто така партнери на многу проекти. Мислам дека го знаете Нансен Центарот во Македонија, но и имаме и други иницијативи. Ние сме многу благодарни што поддршката од Норвешка и предходно и сега за нашиот Северноатлантски пат стои. И му кажав на министерот дека особено во овој момент за регионот, поддршката за покана за членство во НАТО за Македонија ќе има многу смирувачки и корисен ефект и за Македонија, и за Балканот, и за НАТО алијансата. Шефот на норвешката дипломатија оствари средба и со председателот на државата Георги Иванов. На средбата двајцата соговорници изразија подготвеност за продолжување и унапредување на севкупната соработка и разменија мислења за актуелните политички случувања. Не само нашата држава и регион, туку и Европа и целиот свет се соочува со сериозни предизвици. Бегалската и мигрантската криза, тероризмот и безбедносните ризици, растечката нетолерантност и непочитување на различностите, непочитувањето на меѓународното право се само дел од предизвиците кои бараат тесна соработка и глобални одговори. Покрај актуелните политички случувања се размениле и мислења за евроатланските перспективи на Република Македонија, како и за безбедносните прашања и предизвици со кои се соочуваат земјите од регионот. Продолжувањето на процесот на проширување треба да биде стратешка цел на Европската Унија, независно од внатрешните и надворешните предизвици со кои се соочува Унијата, а стабилен, безбеден и економски силен Балкан ќе придонесе за стабилноста и просперитетот на Европа. Борге Бренде оствари средба и со премиерот Зоран Заев и со председателот на Собранието Талат Џафери.